Може. Може ли? Да. Прогласен сте за најдобар пожарникар за оваа година. Што значи ова признание за вас и што е она што ја одбележа тековната година од аспект на пожарите? Пред се, јас сум Миѓан Наковски. Ова година доста работевме. Пред се, голем поздрав до колегите, благодарност и до нив. Да не беа тие, значи, нема да бев јас тоа сега што сум. Имам голема поддршка од нив. Значи, најбитна е тимската работа кај пожарникарството. Да. Има ли некој пожар, настан кој што ја одбележа оваа година, некој посериозен, некој што би го истакнале за оваа година? Па летово што се деси тие пожари во атарот на село Довезенце, Јачинце, Белјаковце, тие едни од поголеми пожари. Колку време сте во територијалната противпожарна единица? 7 години. Еве една порака до младите кои можеби немаат храброст да бидат пожарникари, која би била вашата порака до младата генерација? Убаво ли е, добро ли е да се биде пожарникар? Добро и доста адреналин во работата на пожарникарство. Благодарам. Благодарам.